Граѓаните на Пехчево на вчерашната пета буџетска форумска сесија ги избраа 30-те приоритетни проекти кои што треба да влезат за реализација во буџетот на општина Пехчево за 2017 година. Реални и конкретни проекти понудиле и изгласале граѓаните, велат од општината и имплементаторите на форумот. Ние како општина сме задоволни со синергијата која што се јави во интеракцијата помеѓу општинската администрација и различни интересни групи од граѓаните и навистина се изроди еден нов квалитет во предлозите до самата општина, значи граѓаните многу храбро и многу навистина квалитетно ги искажаа своите потреби реални, кои очекуваат општината да ги реализира во текот на 2017 година. Имаше некаде над 50 идеи кои што ги сублимиравме во 47 конкретни проекти и на оваа пета форумска сесија која што денес се одржува во Пехчево, ние како, се надевам, како една оперативна група, како една група за имплементација на оваа сесија, до градоначалникот, односно до Советот на општината, ќе предложиме 30 приоритетни проекти, а останатите 17 предлози ќе бидат дадени во смисол на препораки како општината понатаму треба истите да ги надгради во своите стратешки документи и, нели, сепак во рамки на своите можности да се обиде да ги имплементира. Меѓу проектите кои што граѓаните ги посочија како најприоритетни и потребни за општината и граѓаните се изградба на улици и патишта во селските средини и изградба на улици, базен и капела во градот. Постапката е таква да после гласањето ние како општина си имаме обврска да почнеме со активности за реализација на тие проекти. Почнатите проекти од оваа година секако треба да влезат во буџетот, затоа што мораме да ги имплементираме веќе нареднава година, тие секако ќе влезат, а новите проекти, за новите проекти ќе гласаат граѓаните и ќе ни дадат со тоа обврска, а ние како општина и јас како градоначалник да почнеме со постапките како одат по ред за нивна имплементација. Во селските средини бараат, еве, конкретно улици, во село Црник подобрување на квалитетот на водата, во Пехчево исто така улици, тоа веќе реков, еве, тој проект е веќе почнат, имам изведувач, значи ќе се имплементира во 2017 година. Бараат нов базен, бараат капела и така има суштински некои проекти кои што се значајни за подобрување на квалитетот на животот. Шестата форумска сесија, која што всушност ќе биде сублимирање на резултатите и продолжување на буџетскиот форум за наредната година, ќе се одржи во месец февруари 2017 година.